Денеска се одбележува 13 февруари, Светскиот ден на радиото. Овој ден е прогласен од страна на УНЕСКО и има за цел да ја подигне свесноста за значењето на радиото меѓу јавноста и медиумите. Радиото е евтина и практична комуникациска алатка, а во изминатите години технологијата го прошири опфатот на радиото на смартфоните, таблетите и другите преносни уреди. Радиото со децении било централен извор на информации. Тоа бил уредот со чија помош луѓето се собирале да ги слушнат вестите и каде ги чекале омилените емисии. Ден кога радиото се слави како медиум кој ги едуцира луѓето, обезбедува информации и ја промовира слободата на изразување во различните култури. Целта на одбележувањето на овој ден е да се зголеми свеста на јавноста и медиумите за значењето на радиото, да се поттикнат носителите на одлуки да воспостават и да обезбедат пристап до информации преку радиото, како и да се зајакне вмрежувањето и меѓународната соработка меѓу радиодифузерите. Оваа година тема на одбележувањето е родовата еднаквост и зајакнувањето на жените преку радиото, елиминирање на стереотипите, но и развој на младинската радиопродукција со фокус на младите жени како продуцентки, водителки, репортерки и промовирање на нивната безбедност. Радиото како медиум е составен дел од секојдневието на многумина. Со развојот на интернетот и мобилните технологии, уште повеќе се зголемуваат неговите досегашни можности.